Дојде Стелантис да го сврти фокусот на Масерати. Директорот на компанијата Антонио Филоза потврди дека се преговара со два потенцијални партнери за соработка. Кои се тие не кажа, но изјави дека ќе донесат нови технологии, развојни можности и дополнителни иновативни решенија. Според него, евентуалниот договор ќе придонесе за зголемување на производството во фабриките во Касино и Модена. Шпекулациите за продажба на марката ги отфрли. Деталите за тоа што навистина ќе се случи ќе се дознаат во декември, кога Масерати ќе го представи својот план за иднината. Дотогаш, колку да се задржи вниманието, обновени се три клучни модели на марката: Гран Туризмо, Гран Кабрио и Грекале, кои сега имаат освежени стилски решенија и суптилни технолошки измени. Истовремено е најавено и дека компанијата ќе се врати во лимузинскиот сектор, веројатно со модел како духовен наследник на Кватропорте.